Пожар кој се појавил околу 3 часот по полноќ ја траеше до утринските часови уништи куќа во строгиот центар на Штип. Во 4 часот утринава е пријавено пожар на запалена куќа во центарот на градот. Интервенирано е со 9 пожарникари и 4 возила. Пожарот е ставен под контрола во 7 часот, а целосно изгаснат во 11 часот. Иако пожарот бил силен, за среќа повредени нема, а очевици велат дека трагедија спречила внука, која од длабок сон навреме ја пробудила баба си за да се спаси. Изгорената куќа е наспроти така наречениот Влашки мост во Штип и е стара повеќе од еден век. Таа е собственост на предпријатието за управување со стамбени деловен простор, а нејзин корисник е семејство кое овде живее повеќе децении.